Здружението на пензионерите од Виница денеска беше домаќин на средбата по повод празникот Томина недела, која традиционално се одржува секоја година по велигденските празници. Во мотелот Сливка Виница на денешната средба присуствуваа голем број пензионери од повеќе здруженија на пензионери од цела Македонија. Ја откако сум претседател, секоја година на Томина недела имаме оваа манифестација како што е сега и до сега. Гости имаме, да ти кажам, преку 20 здруженија се поканети и оваа година, како и секоја претходна што е, правиме велигденско јајце со наградување. Вакви средби и манифестации се врв на пензионерското организирање. Значи, манифестацијата Томина недела е една од можностите пензионерите од голем број здруженија низ Републиката да дојдат и да се сретнат. Денеска јас имав прилика да видам пензионери од Охрид, од Прилеп, од Скопје. Зарем тоа не говори за значењето на овие манифестации? Тука пензионерите се дружат, си наоѓаат пријатели. Инаку, манифестацијата започна со презентирањето на најубавото бојадисано велигденско јајце во рамките на празникот Томина недела. Со весела и празнична атмосфера, пензионерите од повеќе градови на Македонија се дружеа меѓу себе, играјќи ги убавите македонски народни ора.